Нечиста работа е, но некој мора да ја работи. Комуналните работници во главниот град на САД сега имаат можност да уживаат управувајќи камиони, така наречени Шелби, на кои има уметнички цртежи. It's real fun. Навистина е многу забавно, а привлекува и многу внимание. Сандерс Рајт е горд на неговиот камион, кој е излепен со копија од оригинална слика. Иако овие уметнички камиони сега станаа доста популарни, на улица се уште од пред 5 години. Тие се дел од градската иницијатива да се промовира рециклирањето, истовремено претставувајќи ги локалните артисти. Жителите пак уживаат гледајќи ги. Pretty cool. Add some color to the neighborhood. Рајт вели дека луѓето станале попријателски расположени откако почнала иницијативата. Им се обраќале по име, а понекогаш им носеле и колачиња и други специјалитети. It just make you feel good that you Се чувствувате убаво кога ќе ги слушнете граѓаните како ви велат дека им се допаѓаат камионите. Ние ќе им свирнеме во знак на благодарност. I think the art Дизајнот е навистина интересен. Ова е можност и за артистите да ги откријат нивните таленти. Еве што вели уметникот Мајкл Кросет. This takes my art. На овој начин мојата уметност може да биде видена во многу различни заедници. Тој направил цртеж во кој е вклучен и Американскиот конгрес. It's actually a combination of Всушност се работи за комбинација од околу 250 фотографии. Сликата го покажува ентузијазмот во Вашингтон, а овој уметник го користи и ѓубрето како мотив за работа. Grit and garbage is part of city living. Мислам дека е одличен пакет кога ѓубрето ќе додаде боја во мојата уметност. Is a perfect thing. Сепак, поради временските услови и надворешната изложеност, овие камиони треба да бидат обновувани на секои 2 години.